И покрај субвенционирањето на електрична енергија, компаниите не ги намалиле цените на производите. Премиерот Димитар Ковачевски изјави дека владата на денешната седница ја укина одлуката за субвенционирање на струјата за производителите на основните прехранбени производи. Извести дека на сила стапува и мерката за замрзнување на цената на лебот на 33 денари. На денешната седница на влада оваа мерка ја укинавме. Производителите на основните прехранбени производи ќе се снабдуваат со електрична енергија согласно Законот за енергетика и правилата за снабдување со електрична енергија. Со втората одлука која донесовме на денешната седница на влада, ја замрзнуваме цената на белиот и полубел леб, сечен и на парчиња, или цел на 33 денари. Односно, цена од 33 денари по леб со тежина од 450 грама. Вчера од пекарската индустрија се заканија дека нема да произведуваат леб доколку се замрзне цената на овој производ. Така да, денеска се донесе одлука, значи од сите едногласно и заедно со другите комори кои присуствува на состаноков, дека дента која ќе излезе одлуката за замрзнување на цените во Службен весник, од наредниот ден нема да се произведува леб и да се носи на пазарот. А ново одговори министрот за економија Крешник Бектеши. Не е фер, не е транспарентно да се кажуваат невистини податоци заради тоа што проверено е од страна на сите надлежни институции. И председателот на групацијата, еден од двајцата кој излезе на пресконференција, како собственик на една од најголемите компании кои произведува леб, има цена под 33 денари моментално на бел леб и полубел леб. И тоа е утврдено согласно сите проверки од Државен пазарен инспекторат, затоа да не креираме хистерија кај граѓаните. Сепак Бектеши најави дека владата ќе состави нови мерки кои ќе се спроведат од април и дека субвенциите ќе им бидат доделени директно на граѓаните, а не преку компаниите.